денеска во комуникација со амбасадорот, ќе ви ја препрочитам и пораката, која што ја добив рано, 7 наутре, добро утро, министер, во Киеве, пеколно, се водат и улични битки, ние сме на сигурно во скривница под амбасадата со обезбедување од Национална гарда на Украина. Во скривницата моравме да преноќиме на столчиња, бидејќи цела вечер се пука од сите оружје. Ракетиране по малиот аеродром, кој што е на 8 километри од амбасадата. После тоа, ние преземавме неколку координации со наши партнери и успеавме некако пред некаде половина час да ги извлечеме нашите дипломати преку безбедносен коридор и тие се веќе тргнати кон Молдавија. Но исто така денеска успеавме да ги евакуираме, односно да почнеме процес на евакуација на нашите монитори во рамки на специјалната мониторинг мисија. Тоа се двајца дипломати, има уште двајца граѓани кои што беа заедно со дипломатите во амбасада, наши државјани. Едно семејство случајно е придружено со дел од мониторинг мисијата на ОПСЕ, која се упатува кон Молдавија. Други граѓани сме во комуникација со нив, да видиме како ќе најдеме начин да ги извлечеме, вклучувајќи и семејствата на нашите државјани, кои се украински државјани.